Продолжуваат работите на Виничко кале. По шест години од последните истражувања и конзервации на овој локалитет, археолозите повторно ќе се вратат на еден од најпознатите локалитети во регионот и ќе продолжат со работа онаму каде што застанаа во 2011-тата. Приоритет на виничките археолози е да се заштити цистерната, која датира од вториот век пред нашата ера, работа која беше оставена на половина. Да биде дел од цистерната конзервиран, да биде покриен и заграден, бидејќи таму постои опасност, значи, за посетителите да биде некој повреден, бидејќи тоа е сепак објект кој што има поголема длабочина. Зошто работите околу цистерната не биле завршени пред шест години? Овој објект беше исчистен, истражен до половина, бидејќи во другата половина над овој дел имаше доцноантички објект кој што не дозволуваше во тој период да биде, значи, и тој дел од цистерната истражен, бидејќи имаше можност тој ѕид да падне. Инаку Виничко кале е утврдена населба од доцноантичко време, но стратиграфијата покажува долг временски период на населување, од енеолитот па се до крајот на шестиот век. Како археолошки локалитет е забележан уште во 1954 година под името Градиште, а подоцна во 1958 е познат под името Калебаир. Интензивните истражувања на овој терен почнуваат во 1985 година.